Околу 50 ученици од Основното училиште „Гоце Делчев“ од Штип од ромската заедница се пријавени на конкурсот за летна школа. Целта е да им се помогне на учениците од второ до четврто одделение, кои биле дел од онлајн наставата, да го подобрат своето основно образование. Целта на оваа летна школа е со цел да се даде поддршка на учениците Роми во Основното училиште „Гоце Делчев“ во Штип од второ до четврто одделение, и оваа акција се реализира како дел од акцијата пост-COVID-19 мерки за превенција и оправување во образованието за децата и возрасните. И она што е важно за нас е да оваа акција има за цел да се унапреди квалитетот на образованието за децата Роми во основното образование, кои беа дел од наставата во далечина за време на пандемијата и се соочија со различни предизвици, од кои произлегува значителни последици во однос на намалувањето на квалитетот на образованието за учениците од ромската заедница. Основците ќе имаат можност да го подобрат своето знаење по предметите македонски јазик, математика и англиски јазик, за што ангажирани се пет наставници од истото училиште. Школата започнува со тест за предзнаење, а завршува со тест од она што е научено за овој период. На таков начин, учениците полесно ќе можат да го совладаат материјалот од наредната учебна година. За поддршка на учениците се ангажирани вкупно пет тутори, кои што им помагаат во совладувањето на материјалот по македонски јазик и математика и англиски, сѐ со цел да можат овие ученици во овој период, кој што ќе трае до 30 септември, да можат да совладаат одредени активности кои што ги имаат согласно програмата кои што имаат изготвено туторите, со цел да се стекнат со знаење и вештини кои што ќе им помогнат во новата учебна година. Проектот Пост-COVID-19 мерки за превенција и управување во образованието за деца и возрасни е заеднички проект на Европската унија и Советот на Европа.